solo vivo per la classica. Io solo vivo per la musica. Шанса да играт профи да рука слобода. Ми не работите от како подпишем договор, брат. Улета Джей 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 Джей. Ми рече, братче, вози си го филмат, навози го убеме. Я съм скромен дечко, не ми треба скапа кола, ми треба само волан. То што носа ве ме болен. Сум прошли свашта и стварно съм уморен. Не прецепирам коментари, ко глуванем ширам хип-хоп култура. От град до град, домот и майко ти спая мојот автопат. Прашуваш како, брат, мислиш ми е лесно. Покри си те притисоци, да му се мочам на кешот емзијата што се аут. Двумат андерграунд, мислам сојаде ником на гилета на скаут. Не станете на аплауз, никак нема да биде бе. Мора да пресираш, респектираш и да бидеш вер. Искрено, врвот е мизерен. Не ме занима кровот, уживам у дворот на бризање. Горе увек нешто прокишњава, мислам само на цифри, затоа доле мотивара. Мотивара, без разлика колку ќе добијам. Веќе не пишувам поезија, пишувам историја. Талентирани деца, чека тебе шанса. Смело идат концерта, музичка ренесанса. Печлинкари, пластика, кешот стигнари самина. Работам са да останам и да постанат класика. Морам нешто да напоменам, ја не работам за победа. Да бе опоменам, шаблонот ми пречи и работам за да го променам. Некад сум капнат, не, некад сум напнат, не. И уопште не ми се иде на настап, но знам дека платиле карта. Милион отворени срца чекаат на сладка. Ке сите би ги гушнал, но треба да ме начекаат кога ке видам отворен ко болка. Се е кул, брат, прави ме пари, но страдаат мозок, јетра и пукаат капилари. Ја ти се пички дрско, пуљаат у мене, ех да има време. Искрено сите би ги ебел. Некој се фри, а некој се со дечков. Не биди невазпитана, еби си се со дечков. Ти знаеш, јас сум фин дечко, ображдано безобразен твој филм дечко. Муж глад перспективен и независен, но многу работам на страна, ке ти фали внимание. Најступа е мојто нервоза, сите го сакаат слад.